буквата К. Славните скопски кина. Поминати се времињата од 1970-те и од 80-те, кога секој ден во Скопје активни биле кина, рамномерно распоредени низ целиот град. На улицата Македонија се наоѓа и славните кина: Вардар, Капитол, Уранија, Подоцна култура, киното Балкан, Солетен ресторан и Солетна кинобавча, како и киното Бамби. Поранешното Скопје било кино метропола и град мултиплекс, бидејќи градот во 1970-те имало околу 300 илјади жители, а дури 12 киносали и 4 летни простори за прикажување филмови. Денес повеќето од овие кина се одамна затворени и никаде не се чека ред за купување на билети. А малкуте градски кина што се уште работат се најчесто посетени од мала публика. Посебно место имаше популярното кино Джабе, бесплатните проекции на филмовите на отворено. И тоа некаде било туку во самиот центар на градот, на площадет, каде што денес се возобновува зградата на стариот офицерски дом. Проекторот беше сместен во една просторија во приземјето на офицерскиот дом, а платното се наоѓаше над зидот од куќата од спротива со приземје и два ката. Тоа и не беше филмско платно, туку бело бојосан зид во вид на квадрат, урамен со црна боја. На тој бел квадрат се проектираа филмовите. Тогаш публиката си ги заземаше своите места на тротоарот и коцката на киното Джабе. Постарите кои живеа во близината си носеа столчиња од дома и така седнати го чекаа почетокот на проекцијата. Тоа за нив беше еден вид домашно кино. Најпрвин се прикажуваше журнал со актуелните вести. Потоа следуваа цртани филмови, кои предизвикуваа најмногу радост кај децата, но и кај повозрасните, како што беа јунаците Пајо Паторот, Мики Маус, Плутон, Снежана. На крајот доаѓаше централното филмско доживување од продукцијата на Застава филм. Кино Джабе всушност се наоѓаше во познатото Пошта Мало на просторот на улицата Ленински Комсомол, во близина на другите две познати улици и Линденска и Орце Николов. Во околината беа и познатите кина Младина и Куклениот театар, кино и театар, како и главната пошта и пасажот Ароести. Okay.